Синоќа ќе во Центарот за култура во Битола, а во рамките на Интернационалниот филмски фестивал Браќа Манаки, се одржа премиерата на филмот До Балчак на режисерот Столе Попов. Филмот е историски спектакл, сурова и романтична историја која ја испитува вечната македонска кауза за собствен идентитет и самостојност низ призмата на релативноста на поимите на слобода, правда, љубов, жртвување и предевство. Приказната ги драматизира и пародира митот и антимитот на исток и запад, на Европа и Балканот. Ето тоа е тој развојен пат и јас сум пресреќен дека еве и дојде тој ден да вие вчера да го погледате филмот. Јас сум апсолутно задоволен, значи вистина направив она што сакам да го направам. Дури сум и многу посреќен дека не испадна холивудски филм, морам да го кажам. Ја сам во овие години мене холивудски филм не ме значи ништо, нити па имам желба да работам холивудски филм. Затоа што сигурно тој филм немаше да биде ваков, како што јас сакам, него ќе имаше некои условености у целата работа. Иако Бранко тогаш ми тврдеше, не, вика, знаеш, вика, сите глумци се такви, вика, битно е, вика, доека почнеш да работиш, после тоа, вика, се брзани за режисерот, вика, и не бери гајле, вика, лесно оди после работата. Меѓутоа, еве, на мое општо задоволство, морам да кажам дека бев презадоволен од вчерашниот прием на публиката, затоа што ја, од кога сум почнал да се занимавам со филм, имам едно така правило проверено. Значи, имам една нелагодност, едно чувство само до првата проекција кај што има многу народ. Филмот го видоа и пред тоа луѓе и пријатели и така, и поширок круг на пријатели. Меѓутоа, секој пат беа на тие проекции 10-15 луѓе. Не можете да почувствувате правата атмосфера. Али на првата проекција, кај што има веќе повеќе од 500 луѓе, вие одма чувствувате дали филмот диши, кореспондира со публиката или не. Значи, дали го остварува степенот на идентификација, дали он има таа автентичност, дали луѓето му веруваат на филмот, дали им веруваат на ликовите, на карактерите, на действијето, на... И кога тоа ќе го почувствувате дека тој флуид го има, мене ми паѓа тогаш теретот. Главните улоги ги толкуваат Инти Шрај, Мартин Јордановски, Сашко Коцев, Тони Михајловски, Мики Манојлович, Искра Ветерова, Никола Којо, Сенко Велинов, Никола Ристановски. Било е јако интересантно се живеат со Столетом. Било е ми беше интересно да соработувам со Столе, ми се допаѓа неговиот начин на работа. На почеток многу зборувавме, имавме време да го развиеме ликот. Тогаш не пушти да работиме на самите ликови. Тоа значи многу за актерот да има и слобода нешто да направи. Во мојот лик веднаш се заљубив. Таа ми беше феноменална и секако голем предизвик. Па го градевме полека. Значи се шалам, најтешко ми беше францускиот јазик кој што ми беше комплетно непознат како мелодија. Значи ја кога видов дека имам текст на француски, пуштив француско радио и само слушав некои звуци, не разбирав зборови. А ликот го градев сам со мала помош на режисерот, тоа што го каже Инти, имавме комплетна слобода. Морам да му се заблагодарам на Тони Михаловски, кој што многу ми помогна на почетокот, затоа што немам огромно искуство, немам големо искуство на филм. Да се заблагодарам на Инти, која што ми беше совршена партнерка за време на снимањето. Ако традиционалниот американски жанр е вестернот, т.е. приказна од Дивиот Запад, овој филм е неговиот источен пандан, истерн, приказна од Дивиот Исток. Филмот е работен по сценарио на Горан Стефановски, ко-сценарист Столе Попов, директор на фотографија е Апостол Трпевски, музиката е на Дуке Бојаджиев, сценограф Миленко Јеремич, костимограф Емилија Ивановска. Филмот е во копродукција помеѓу Триангл филм, Сектор филм, FX3X и Македонска радиотелевизија. После премиерата, на пресот посветен на филмот, се случи вербална расправија помеѓу директорката на фестивалот Лабина Митевска и режисерот Попов, предизвикана од изјавата на режисерот дека Црвениот килим бил селска модна манифестација и забелешката зошто не бил пречекан како гостин на фестивалот и не и бил представен на Оскаровката бинош. Значи, ја, моето согледување беше дека филм кој што трае 2 саата и 47 минути и предходно церемонија, протокол на отварање кој што сигурно трае саат и пол, секој пат толку и траел,
А да не зборувам и влечкање доека не почне уште еден саат, што се губи на модни селски ревији и така натаму. Модни селски ревији. Значи, тоа кој ќе се собере укупно е некаде околу 5 саата 6, а физиолошки човек може да седи по мене, 3 саата може да седи. Третата работа е зашто излегам сега. Точно е. Легов внатре, седев околу 15-20 колку минути, беше еден огромен екран, една камера која што регистрира надвор таа селска мала приредба, малограѓанска до крај, одвратно малограѓанска, одвратно, за мои услови. Кај што дефилира... Полекам, ќе ме молам. Не, не, молќи. Ќе ме молам. Не, не ве вреѓа. Не е тоа до вас. Не е до вас, Лабина. Не е до вас тоа. Да довршам, па ќе кажете. Значи, не ве кривам вас. Не, нема, не, па не се навреди. Не, па ќе сакам да се доискажам до крај. И немам намера и дури, вистина, не сакам да ве вреѓам. Мислам дека не е ваша вина. Сакам да се дообјаснам, па да ме чуете. 20 пати кажуваме селска. Па така, ја така доживев, па имам ја право како да доживеам. Ја... Не сум бил, само ти си била во Ловина. Ама видете достоинствени да добро. Не, нема зло. Па не вредјам. Не вредјам. До Балчак се снимаше летото во 2012 година на локација во Битола, Скопје, Демирхисар, Охрид, Штип и Прилеп. Заради голема заинтересираност за филмот, истиот ќе биде на репертоар на Центарот за култура Битола од сабота 20 септември, еден ден посвеченото затворање на филмскиот фестивал.